Почитувани присутни, ценети гости, дами и господа, големо е срцето на Куманово и она што нас како граѓани не движи во континуитет е токму нашата душа. Пред неколку дена, тоест вчера, се збогувавме со нашиот почитуван Шојич. Неговата песна, исто како и делата на маестро Божиновски, вечно ќе останат помеѓу нас. Бидејќи ние сме кумановчани, посебни по својот дух, по својот темперамент и карактер. Затоа и го изградивме во континуитет овој наш тамбурашки фестивал. И вечерва сме тука по 14-ти пат да го покажеме кумановското боемство, онаа што е суштината на кумановската чаршија, на кумановското корзо. А токму вие, повозрасните, тоа многу подобро го знаете од нас, помладите. Уште еднаш ја користам оваа прилика во мое лично име, во ваше име, во име на сите граѓани на нашата општина, да се заблагодарам на сите гости кои што се отповикаа да земат учество на овој наш фестивал и заедно да ги збогатат деновите на Кумановското културно лето. Во предвечерието на пет векови од постоењето на нашиот град, се чувствувам горд како градоначалник на овој град, што едноставно знаеме и можеме кога сме заедно. Да сте ми живи и здрави сите, го прогласувам овој фестивал за отворен и секако да уживаме во убавиот мелос и звукот на тамбурата.